За работилница долга 18 минути, министерот за информатичко општество Наим Бајрами во 10 наутро потрошил цели 48.500 денари, или околу 800 евра. И не било каде, туку во фамилијарен ресторан сместен во главниот град. На средбата закажана за 10 часот, за помалку од 20 минути, присутните нарачале дури 60 кафиња, над 100 сокови, телешки чорби и ордевери. Се јадело и салата со морски плодови. Покана до вас на ден 27 март 2024 година за учество во работилница која ќе биде одржана во салата на правното лице Унистил Скопје со почеток од 10 часот, која е планирано да трае во периодот до 28.3.2024 година. Еспресо 60 по 70 денари, 4200. Кока-кола 40 по 80, 3200. Пршута порција 30 по 350, 10.500. Чорба телешка 40 по 150, 6000. Роса 330 милилитри, 40 по 70, 2800. Сок негазиран 200 милилитри, 44 по 100, 4400. Салата со морски плодови 30 по 100, 3000 денари. Бајрами тврди дека нема ништо спорно во изборот на ресторанот и дека сѐ било во интерес на средбата која што била закажана. За подетални информации не упати да побараме од неговиот кабинет. И службите во министерскиот кабинет не дадоа конкретен одговор како за толку кратко време била направена сметката и зошто токму овој ресторан бил избран. Велат дека бројот на присутните гости не можеле да го предвидат, а за секоја средба имало одреден лимит кој не можело да се надмине. Се предлага и се прифаќа или не се прифаќа местото. А за 18 минути порано или подоцна, не можам да ви разберам прашањето, бидејќи вообичаено за таков вид на активности имаме одобрени лимити како вредност. Бидејќи не знаеме колку од поканетите гости ќе пристигнат, нема да пристигнат, ниту да се прекорача, ниту да се скрати било што од замислената организација. Работилницата од Министерството била закажана за 27 март во 10 часот во посочениот ресторан, а фактурата издадена 18 минути подоцна. Темата на која се дискутирало било унапредување на работните процеси согласно реформата за државната администрација.